Скапа храна, скапи вакцини, ефтино млеко, нередовни субвенции. Ова стоката од Плачковичко ја води директно во кланица. Одлучни се сточарите. Ако продолжи вака, значи ќе ги продам јас кравите. Не можам да опстанам, ако продолжи вака. Мене ме на крава кошта годинашно околу 500 евра да изеде на крава. Плюс вакцина, вакцината е многу скапа. Многу скапа. Тешката одлука тие ја носат, иако стоката им значи живот и егзистенција. Од овие крави ги хранам фамилијата. Фамилијата, јас не сум на работа, жената не е на работа, синот не е на работа, снаата не е на работа, никој не е на работа. Само од овие крави ги хранам. Но сега веќе излез нема. Така да разочарани се сточарството. Само во реонот на село Шашаварлија има услови за одгледување на над 1000 грла крупен добиток, но од некогашните 700 крави, сега овде останале одвај 200. Одиме само телиња да продаваме и телињата до Облешево, пашош вади, камиони, плаќаме за превоз да ги носиме. Скапо и поради тоа народот избегават. Единствена шанса за спас на кравите и сточарството во Плачковичкиот регион, сточарите гледаат во поголемата откупна цена на млекото, која сега изнесува од 12 до 17 денари, во зависност од квалитетот и откупувачот. Па и да испод 20, 25 динара надолу да не е млекото. Концентрат на телиња да даваме, концентрат 20 динара е, 18 динара е кило. Вреќата е 1000 динара. И не се исплаќа за да ги муземе, да даваме по 17, 18 динара. Инаку, во 2012 година во регионот имало 15.377 грла крупен добиток, односно 10.722 млечни крави. Од нив се добивале 33.000 литри млеко. Годинава бројот на млечни крави е околу 9000, а количините на произведено млеко се околу 20.000 литри.